Прогресивното оданочување е поправично, а рамниот данок не ги покажа своите ефекти, сметаат дел од експертите кои дебатираа за заштита на правата на даночните обврзници. Тие велат даночниот систем е покомплексен и прогресијата може да се внесе во системот и на други начини, а не само со зголемување на номиналната стапка. Прогресивното оданочување предпоставува подобра, подобра направичност и феро што би требало да донесе донеси поголеми данашни приходи, меѓутоа треба се види со кои мерки и како таа прогресија да се воведе во данашниот систем. Сите параметри покажува дека амнија не ги покажа своите ефекти на судбива и на сивата економија, на спречувањето на даношната евазија. Во Република Македонија не постои можност за средната класа, не постои можност да нешто се промени кај е, е, сиромашните слоеви, туку е единствено што потребата од зголемени даношни приходи ќе задоволиме само од е, даношните обрници со повисоките даночни, со повисоките да, доходи. Во однос на правата на даночните обврзници, најголем број случаи се прекршување на правата на приватност. Генерално, основното уставно начало заштита на правото на приватност, генерално е оно што е таргетирано. Меѓутоа, не само во Република Македонија, повторе, ке напоменам, и Слободарската Америка има примери во кои што течат информациите од управата за јавни приходи, каде што се користат за било какви цели. Инаку, прогресивното оданочување се најде во предизборната кампања на СДСМ. Според опозицијата, со прогресивна стапка на оданочување ќе се спречи дополнителното осиромашување на сиромашните и ќе се подигне стандардот на сите граѓани. Од друга страна пак, според актуелната власт, токму концептот на рамен данок придонесе да се вброј меѓу најголемите реформатори.